Здраво, јас сум Борче, представник од Доброволното противпожарно друштво во Елчево. Ние се формиравме минатата година во април. Иницијативата за да се формираме како здружение се пред минатогодишните пожари што го зафатија нашиот регион и видовме дека нашите локални институции сите беа затекнати од пожарот, пошто беше од големи размери и требаше сите расположливи снаги од нашиот регион. И така се формиравме со цел за да помагаме при гасење пожари и елементарни непогоди, како што и седи во статутот на самото здружение. Да не се лажам, мислам дека од 2017 година има закон за доброволни друштва. Тоа е закон за пожарникарство, а може и порано да е, ама тогаш знам дека е ажуриран наново и од тогаш, значи, секоја територијална противпожарна единица треба да има ваква доброволна противпожарна служба или тоа е обврска на сите општини, ама кај нас во Македонија тоа баш и не се практикува. Ние реално сме ентузијасти што сакаме вакви хумани професии, пошто пожарникарството пред се е хумана професија, и за мал оган кај што треба да влезеш, зошто да влезам јас, а да не влезе некој друг? Мисла, такво е размислувањето кај луѓето. Мисла, мојата цел во вклучување во здруженијето и зашто се борам уствари е да се стекне навика кај младите да членуваат повеќе во вакви здруженија со цел за да осетат дека допринесуваат нешто. Колку во Делчево граѓанските здруженија ја оправдуваат целта на нивното формирање, делуваат за да се случи таа некоја промена во заедница? Па, вака, ги поздравувам сите што тргнале по овој пат и сакаат да променат нешто и да направат во ова општество, пошто е реално многу пасивно. Сега не би сакал да вреѓам, ако испадне како навреда, кон нашето уредување кај што сме овде. Немаме ние некоја, значи, нивото на само делување ни е на многу ниско ниво. Како што кажа во претходното прашање, земено локална самоуправа, кај што по некоја ингеренција ние сме во општина Делчево. Во општина Делчево треба со нас да има еден меморандум да соработи. И утре кога има нешто, значи општина Делчево да може да ни помогне со некои средства. Така. Пошто ние сами се финансираме, пробуваме да се финансираме, тешко ни иде. Локалните фирми можат сами да произјават интерес и да кажат еј, ќе ги поддржиме, пошто не знае што се случува. Така. Свашта се случува. Утре ако треба да се тргне да се гаси нешто, а не дај Боже, гледаме дека година на година има се по-несовесни граѓани, значи пак ќе тргнам јас, ќе тргне тој што е со мене во друштвото. И треба, реално ни треба поддршка, пошто еве да ги спомнеме Пехчево, да ги спомнеме Кочани. Пехчево го направија друштвото пред неполни 2-3 месеци. Значи располагаат со опрема огромна, значи фирмите се дали се толку одговорни или не, како ја добиле, зошто ја добиле, мислам зошто знам, него како ја добиле, тоа останува да се види. Кочани се една од најдобрите во Македонија и најопремени моментално. Тука да не ги заборавиме Свети Николе кои што имаат многу одамна. Дојрано од 2001 година и они куборот со опрема, ама имаат и функционираат добро, прифатени се меѓу народот. А кај нас што е да правиш, се го правиш со подсмех од граѓаните. Значи ние немаме никаква поддршка. Ни од граѓани за нови членови, ни од луѓе што можат да помогнат финансиски во опрема. Тоа што кажав се, луѓе иселени од Македонија кои што за нас 100 евра би значеле многу, за нив исто така значат многу, ама ги правиш за хумани цели. И фирмите исто. Опрема, овој шие кондури, повелете 2 пар. Овој шие ова, еве. Овој произведу ова, еве. Дечки да не ви треба нешто, еве.
ако ова ќе се случи, може ќе профункционира.